Село Пирава е најголемо село во општина Валандово, со над 1850 жители и околу 550 домакинства. Пирава се вброи во населени места, кои постепено прерасна во урбани населби. Со сите потребни услови за живот, слободно можеме да кажеме дека ова населено место ги доби сите атрибути за една прекрасна урбана градска населба. Село Пирава, едно од најголемите населени места после градот Валандово и кој што веќе прераснува и во населба, а причината зашто го кажувам тоа е дека мојот приоритет како градоначалник беше да сите населени места покрај градот Валандово добијат урбан начин на живење. Што значи тоа? Да ги добијат сите оние инфраструктурни објекти како што се канализација, водоводни мрежи, асфалтирани улици, организирано собирање на смет, се основните постулати со кои што јас како градоначалник уште во 2005 година кога дојдов си ги поставив пред себе за да овозможам да граѓаните во село Пирава живеат онака како што треба. Како најголемо населено место во село Пирава успеавме пред се најгорчливиот проблем да го направим, да го решиме, а тоа е пословувањето на канализационната мрежа. За настанокот на Пирава постојат неколку легенди и преданија. Например, поради струењето на воздухот, често раздвижуван од ветер, по некаква аналогија, селото е наречено Пирава, како и поради присуството на народен лекар од Пиреја. За настанокот на село Пирава, ќе ја слушнеме приказната на наставникот Никола Кованцалиев. Местоположбата денес кај што стоиме и било наречено Карталово седело. Карталово седело значи орлово гнездо, по некој орли, а зошто тие орли се населија, а денес ги нема, бидејќи. На тоа место, западно, 2,5 километри од местото кај што се наоѓаме, имало многу стока, значи географската положба, климата која владее овде, се населувало, имало многу стока, но бидејќи имало пак сега и многу болести, инсекти. И тука имало многу угинување на стоката. Тие картали, наречени орлови, биле месо јади. И затоа се населија. Денес ги нема, значи нема болест. Ако порано свилената буба и бабурите биле секојдневие на жителите од Пирава, сега пак главна екзистенција на местното население, се лозовите и овошните насади. Додека пак младите пензионери имаат и друга занимација. Еден од нив е и Чичко Костадин, кој слободното време го минува со своите гулаби и одејки на лов. Има веќе една година веќе ми порано гледах, ама сега една година кога сум пензиониран, веќе година време сходи. Значи пред тоа така постојано ги гледах. А сега сум пензиониран веќе пензионер од јануари па наваму ги гледам. Да. Така се занимавам со нив, го користам слободно време да добијам монотонија. Така. Колку гулаби имате? 16. Имах повеќе, меѓутоа идат деца малечки, па ги сакат. Мајки им дам и на деца, нека се занимават. Какви гулаби чувате? Па има секакви, има. Повеќе овие, што ги има ние, обично ги викам вртачи, од тие повеќе ги се занимавам. Се занимавам како пензионер да имам, да користам слободно време да рекреирам со нив. Денес во Пирава живеат 1850 жители. Со сите потребни услови за живење и со прекрасните убавини што ги нуди истото, Пирава представува една прекрасна урбана градска населба.